Министерството сега за сега има слух за нашиот проблем, значи не се слушаа неколку пати, дури ни дозволија заедно да креираме и да учествуваме во јавната набавка на, на инсулини. Значи, овој пат сомнеш, јас мислам, нема да постои за тоа каков инсулин примаме, затоа што ќе бидат многу построги критериумите како за инсулините, така и за клукомерите. Требаше се направат навистина крупни промени законски, што ние веќе ги направивме, се однесува на нешто што го детерминира квалитетот на инсулинот кој што се несува во нашата земја. Тој закон за паралелен увоз се смени веќе пред неколку месеци и сега оваа постапка која што ја распишуваме и е во тек во Министерство за здравство за набавка на инсулин за следните 2 години, ги бара сите светски и европски критериуми за квалитетот на инсулинот.